Оставете ги шпекулациите и верувајте и на Регулаторната комисија, порача денес претседателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски, осврнувајќи се на шпекулациите за евтина тарифа преку ден. Значи, верувајте и на Регулаторната комисија за енергетика, ние да, не бегаме, со секој кој што сака да разговара на оваа тема ќе разговараме, ќе се убедуваме, ќе се докажуваме, но многу пати до сега докажавме дека тоа што сме го кажале, тоа и се реализирало. Како ќе биде во наредниот период, не зависи само од Регулаторната комисија за енергетика, зависи од многу други чинители, што може да превземе Регулаторната комисија за енергетика, како во случајот со парното, ќе превземе, за да не дозволиме ценовни шокови за потрошувачите во државата. Во однос прашањето дали од 1 декември сите семејства ќе имаат евтина дневна тарифа, Бислимовски изјави. Во изминатиот период имам впечаток дека оваа убава вест дека ќе се воведе евтината тарифа, треба да се прикаже дека не е убава вест. Евтината тарифа започнува со примена од 1 декември во периодот од 13 до 15 часот и во првите 10 дена од месец декември најголем дел од потрошувачите, најголем дел од домаќинствата ќе имаат пристап на евтината тарифа. Значи, нема никакви проблеми, евтината тарифа ќе биде воведена и тоа ќе биде одлична вест за граѓаните, особено за пензионерите, кои што во изминатиот период кажаа јасно и гласно дека таа многу им помага во нивниот стандард.